Унијата на жени и Унијата на млади сили на ВМРО ДПМН Штип во пресред на Великденските празници организираше хуманитарна акција за социјално ранливите граѓани во Штип. Со овој хуман гест младите и жените на ВМРО ДПМН сакаат на оваа група граѓани да им го разубават празникот со производи кои ќе им ја збогатат Великденската трапеза. Решивме овие намирници да им ги подариме на ранливата категорија на наши сограѓани, односно на стечајните работници, со што настојуваме нели да им ги честитаме Великденските празници, да им посакаме мир, здравје и благосостојба во нивните домови. Волонтери од Унијата на млади сили се приклучија во организирањето на оваа акција. Вкупно има околу 65 пакети кои што се поделени на луѓето од најранливата категорија. И ова ќе им помогне пред празникот и воедно сакам да искористам ситуацијата да им го честитам празникот на сите граѓани на општина Штип. Оние кои беа дел од хуманитарната акција беа неизмерно благодарни што некој за прв пат помислил на нив и им подарил пакет производи пред најголемиот и најрадосниот христијански празник Великден. Благодарност за пакетите што не помогна за жените на ВМРО. За тоа што и 20-та сме невработени со 35 години стаж. Пред празнично вчера Унијата на жени на ВМРО ДПМН Штип ги посети децата од Државното средно училиште за образование и рехабилитација Искра, на кои им подели велингденски јајца.